Od 2007. majesta do sega imamo 69 izdadene osnovne licenci, licenci za primarna zdravstvena zaštita, su nostrifikacija na, od Ministerstva za obrazovanje za završen fakultet vo stranstvo. Според бројот, најголем број на лиценци се издадени на доктори од медицински факултет од Косово. Тоа се 21 од тие 69. Од Албанија 11, од Русија 11 и од Бугарија 10. За специализации и субспециализации имаме издадено од 2017 до сега 20 лиценци. Дел од нив се издадени на доктори кои доаѓаат во приватни болници за помош да работат. Имаме една колешка гинеколог која работеше во гинеколошката на Битпазар ординација. Она албанка мажена за наш државјанин и сакаше да дојде тука да сам со семејството е тука, не сакаше да работи така да им таа една од тие лиценци специјалистички што се дадени. Имаме его од странци, да кажем, што се зеле наше државјанство, па не ги водиме како странци, него се наши државјани. Имаме во најава неколку од една колешка од Канада, од Германија, кои се со стална работа во тие земји, но кои сакаат да дојдат тука. Имавме една колешка од Америка, што тоа што е она на обновување, релиценцирање, па што треба да се помине период, која се врати од Америка да живее и да работи тука. Така да животните околности ги прават многу помобилни работите. Не е дека сите што ќе отидат па остануваат стално. Ја морам да кажам, имаме и доста у контакт со некој од луѓето што се отидени. Тешко е. Тешко е да не си дома. Секаде си странец. Кога е конкуренцијата поголема меѓу странците, уште потешко.